Александар Стојановски е дел од тимот на Евротинк, невладина организација која доби шанса да ги наблюдува институциите чија работа, меѓу другото, е да следат луѓе, комуникации и информации. Евротинк има уникатна можност, единствена можност да биде една од неколкуте граѓански организации кои што беа номинирани да учествуваат во работното тело, во адхок тело за реформа на поранешната управа за безбедност и контраразознавање, според препораките на доктор Рајнхард Прибе, кои што имаа за цел да помогнат во одзарабување на државата преку реформа на една од клучните институции во безбедностно-разузнавачкиот апарат. И таму имавме свои представници. По донесувањето на реформските закони, Евротинк сега работи на нивно спроведување во делот на сближување на граѓанскиот сектор со безбедносно-разузнавачките институции и подобрување на нивната комуникација. Прават анкети, анализи и истражувања, а стават на располагање и својата експертиза. Сето ова во поширока смисла спаѓа во граѓански надзор врз безбедносно-разузнавачката заедница. Ова се само дел од алатките што му стојат на располагање на граѓанскиот сектор. Тоа може да се прави, например, и со консултации при носање закони поврзани со безбедносниот сектор, онлайн кампањи, кампањи за застапување, мобилизирање и информирање на јавноста. Стојановски објаснува дека надзорот што тие сега го прават е различен од формалниот, односно институционалниот надзор. Формален надзор, подсетува, прават пратениците преку собраниските комисии и Советот за граѓански надзор, кој патем се уште не функционира. Граѓански надзор врз безбедносно-разузнавачката заедница исто така би требало да се одвива паралелно преку интерес и активности кои што ги иницираат невладени организации, академска заедница, медиуми и така натаму. И овој надзор е неформален по природа. Како таков нема никоја форма, никоја систематизација како се одвива и со тоа не постојат правила. На што ќе биде насочен овој поширок надзор од страна на граѓанското општество? Тој смета дека неформалниот граѓански надзор кај нас е крајно ограничен или речиси да не постои, што според него најчесто се должи на страф, неинформираност и непознавање на областа. Од тука надзорот врз безбедносно-разузнавачката заедница во поширока смисла од голема важност, односно постоењето на својвиден екосистем на засегнати невладени организации, посветени невладени организации, медиуми, академска заедница, кои ќе го следат работењето и тековите кои што се поврзани со безбедносно-разузнавачките прашања, е многу важен. Како што спомнав, особено во нашето општество, за здравувањето од последиците кои што беа створени од злоупотребата на тајните служби, на кои бевме сведоци, ќе трае уште некој период. Самет Шабани од Сдруженијето Хоризонт Цивитас смета дека граѓанскиот надзор може да се засили со зајакнување на комуникацијата со безбедносните институции и нивна поголема отвореност. Со позајакната комуникација и координација, сметам дека уште подобро ќе биде перцепирана и улогата на самите тие безбедносни структури во пошироко ниво на општеството, каде што нема да се перцепираат како злоупотребувачи на моќ, кои што не ги фаворизираат правата и слободата на граѓаните, туку напротив, им донесуваат некои проблеми. Туку, значи, таа перцепција ќе може да се смени токму со такви координации и заеднички активности меѓу самите граѓански организации и безбедностните структури. Неформалниот надзор може да се прави од различни перспективи, како на пример од родова. Северна Македонија е подписничка на меѓународни конвенции кои гарантираат еднакви можности и услови за работа на мажите и жените. Но спроведувањето на тие документи треба да се следи. Тука е секако многу важно да се направи една родова анализа на сите политики, на сите програми и документи кои што се носат во секторот, да се види дали тие соодвествуваат и ги адресираат потребите и интересите на мажите и на жените. Исто така, многу е важно да се прави анализа и на буџетот,
односно буџетот во одбраната и во безбедноста да биде родово одговорен и да ги адресира потребите на различните групи на граѓани. Антоновска напоменува дека граѓанските организации, посебно оние што се занимаваат со родови прашања, се соочуваат со предизвици и проблеми при вршењето на ваквиот надзор. Голем дел од невладините организации, од женските невладини, имаат експертиза за родовите прашања. Меѓутоа, немаат експертиза во оној друг дел, а тоа е секторот безбедност и секторот одбрана, кои што се сами по себе доста специфични. А додека пак невладините организации кои што работат во делот на безбедноста и на одбраната, нив ги има неколку на број во државата, тие пак немаат експертиза за родовите прашања. Така што во овој поглед нам ни треба еден комбиниран пристап, вклучување на родовите прашања, меѓутоа и поспецифични знаења од областта на безбедноста и одбраната. Покрај невладиниот сектор, во поширокиот неформален надзор врз безбедносно-разознавачките служби е вклучена и академската заедница. Универзитетскиот професор Ици Илиевски смета дека јавното надгледување на работата на овие институции и барањето одговорност, транспарентност и отчетност води кон заштита на основните вредности на едно демократско општество. Академскиот кадар зема учество преку презентирање на одредени наоди, заклучоци од собствени истражувачки зафати. Конкретно јас имам објавено, односно публикувано неколку трудови кои што се однесуваат за ефикасноста на граѓанскиот надзор и одредени компаративни искуства, односно добри практики кои што може да се земат во предвид при одредени измени и дополнувања на моменталните законски решенија. Она што сметам дека е потребно е поголемо и посеопфатно истражување на овие аспекти, бидејќи сепак станува збор за една специфична и една чувствителна материја, а за таа цел е потребно да се обезбедат, односно да имаме подобрување на условите за работа и вложување во научните и истражувачките капацитети на високообразовните институции. Освен во неформалниот надзор, професорот Илиевски е вклучен и во формалниот надзор над безбедносно-разознавачките служби, како член на Советот за граѓански надзор. Но ова тело практично не функционира, бидејќи доби само простори од собранието, а нема согласност кој треба да ги обезбеди останатите материјално-технички услови. Нефункционирањето на Советот за граѓански надзор го попречува правото на граѓаните да поднесат представка, односно барање до Советот за граѓански надзор, за да провери дали нивниот телефонски број е или бил незаконски следен, кое што и Законот за следење на комуникации го предвидува. Улогата на медиумите во неформалниот надзор е клучна посебно како инструмент за откривање случаи на лошо и несоодветно управување со безбедносниот сектор. Новинарот Миомир Серафинович смета дека една од причините што работењето на безбедносно-разознавачките институции е малку застапено во медиумите е што јавноста го изгубила интересот за оваа тема. Редакциите пак имаат намален капацитет за обработка на вакви теми. Требало повеќе да се вложи и во медиумите, и во институциите на тоа ниво на транспарентност, на таа задача за транспарентност на безбедносно-разузнавачката заедница. Значи, институциите пред се да обезбедат луѓе кои би биле обучени, односно би имале соодветни знаења од таа сфера, меѓутоа би имале и знаења како тоа да се презентира во јавност, што, што треба да се скрие, што не треба да се скрие. Односно, да имаат, веќе го кажав, јавен, активен однос кон јавноста. Кај медиумите, значи, би требало, да кажеме, повеќе новинари, не стрикно таа тема да ја следат, еве, ако нема можност, меѓутоа пак да има определена структура на луѓе кои би го следеле и кои би се обучавале за тоа, односно кои би ги следеле сите активности, сите новости и сите потреби. Овие независни актери, невладиниот сектор, медиумите и академската заедница, освен што ја надополнуваат работата на институциите задолжени за официјалниот надзор над безбедносно-разузнавачкиот сектор, се и линк меѓу официјалните безбедносни институции, политики и процеси и граѓанските реалности и потреби. Целта е да се обезбеди вклучување на интересите и перспективите на пошироката заедница, но и поголема поддршка на институциите во реформирање и демократизација на безбедносно-разузнавачкиот сектор со цел подобрување на квалитетот на безбедносните практики. Нашите соговорници велат дека неформалниот надзор е одлика на напредните демократии, а таква, барем декларативно, претендира да биде и Северна Македонија.